Моментално временската ситуација е добра за посевите за сеската сејдба во Пелагонија. Нажалост морам да кажам дека 90% е реализирана сеската сејдба, околу 15.000 хектари некаде пченица, 6.000 некаде јачмен, па 2-3.000 мастера репице, така натаму се до тоа чини некаде околу 25.000 хектари есенска сејдба. Моментално кажав дека во ова ситуација, ови временски услови се пожелни, значи нема мразеви долубни во ниското. Пчицата знае, не знам, не знаете, до минус 20 издржува на, значи на минус 20 степени, така да сега во оваа прилика, значи се посевите во подобра кондиција. Ако натаму настане, на пример, времето ако се влоши, на пример, да падне снег, на пример, уште подобро е, затоа што посевите се поиќе заштитени со снег.